Добър вечер, почитувани гледачи. Добре дойдохте в още едно само интервю. Вечерва наша гостинка е Радмила Шекеринска, министърка за отбрана и доскорешен втор човек на владячката СДСМ. Велам доскорешен до съботата, до неделата, до конгресот. Ако добро видов во вашата биография, от 93-та година сте во високите партийски структури, тоа ще велели во Централниот отбор, веднаш потоа председател на Младина и во извршниот отбор. 28 години. А сега немате никаква партийска функција? Сега немам партиска функција, но тоа не е прв пат. И во периодот од 2008 до 2013 исто така немав никаква партиска функција. Само што знаете како кога луѓето ве препознаваат како СДСМ, па и не ви е необходна партиска функција за да кога говорите ве гледаат како некој кој говори како СДСМ. И председателка на СДСМ до 2008 година. До 2008 бев, да, и потоа веќе не. Да. Се вративте. Дали ова сега трајно повлекување или можно е пак да во некоја констелација да се вратите? Јас во политиката не верувам во лични долгорочни планови, затоа што мислам дека ако се оптовариме со тоа каде сум јас за 5 или за 10 години, ќе заборавиме дека задачата ни е да мислиме каде е СДСМ за 5 или 10 години и уште поважно каде е Македонија за 5 или 10 години. Добро, вие сте долгогодишен политичар, не сте било кој, затоа е интересно вашата кариера. Да. Поисто како за Бранко Црнковски, сега нормално е да прашуваме зошто го нема, не, дали ќе се врати, а има спекулации дека ќе формира движење партија. Јас немам дилеми за интересот, само еве и во 90-тите години јас бев вака видлива партиски. Особено затоа што тогаш немаше многу млади во политичките партии и немаше особено многу жени. И дури кога јас во целиот тој период немав, како да кажам, истакнати функции, особено не државни, јас политиката не ја гледав како моја професија. Меѓутоа има политиката така еден начин да ве земе. Цел живот, да. Затоа велам да ве земе под свое, под свое. Добро, да. Забележи. Добро, вашето демисионирање практично го најавивте уште неколку недели пред конгресот и со тоа ставивте крај на тоа партнерство со Заев кое траеше од 2013 година, веќе 8 години. Е, сега прашањето ми е дали тоа беше изнудено, бидејќи имаше неформални најави дека таа позиција ќе се укинува. Дали беше во договор со Заев или е ваша лична одлука? Па како и сите, како рековте вие, афери или дезинформации, се покажа дека и таа не е точна. Јас имав предходните недели многу прашања, ќе се укине ли функцијата. Мислам, дека имаше заефензија, во која најави таква можност дека се размислува. И на крај се виде дека не е. Не е тоа, ниту планот, ниту нелогично ќе беше. При едни измени на статут кои ги имавме пред известно време, сега тоа да се преиспитува. Но мислам дека она што беше важно е што јас имав прилика тоа да го соопштам во јавност некако резултат на еве моја иницијатива. Добив прашање од еден ваш колега на една пресконференција која немаше никаква врска со СДСМ. Но како некој кој долго време соработувал со вас новинарите, знам дека не треба да бегам од одговор. И во моментот кога јас пред себе ја имав одлуката, не сакав да го одмолчам прашањето. Тоа понекогаш се доживува како непланирано, меѓутоа верувам дека треба да бидеме максимално искрени и кон јавноста и кон оние со кои многу работиме, а вашите колеги. Значи не е ниту договор луѓе со Заев, ниту. Не, јас сметав дека е важно кога таква одлука ќе донесете и ќе ја соопштите само во партиски круг, што е секогаш полесно. Еден дел од луѓето во Македонија, знаете како ја сваќаат, давам не оставка, туку кажувам дека не се кандидирам, ама ве чекам да ме разубедите. Јас се сеќавам, тоа ми се случи во 2008 година, кога дадов оставка како председател на СДСМ, и сите мислеа дека тоа го правам така, да се оправдам пред јавноста, и дека очекувам да партијата да ме разубеди. И кога така почнаа колегите, 2013-та кога иницијатива имаше да се врати. Кога почнаа колегите да ме разубедуваат, им го кажав истото што им го кажав и сега кога веќе излегов во јавност. А тоа е дека ги мерам зборовите кои ги кажувам во јавност. И кога не сум сигурна, подобро ќе молчам отколку да трчам. Меѓутоа кога ќе ги кажам, сакам мојот збор да тежи. И затоа сакав прво да го соопштам во јавност,
може би размислував 2-3 секунди, сакав да го соопштам во јавност за да сите бидат на чисто дека ова не е обид за игра од моја страна, туку дека е резултат на одлука која што сум ја донела. Разговаравме со сите наши колеги, за да ви тежи зборот, треба да го давате тогаш кога навистина тоа го мислите. И не треба да се пишманувате преку ноќ. Јас не се пишманувам преку ноќ. Ве разбирам. Е, сега, од кој победи тогаш е ова ваша одлука? Дали сте уморни веќе од политиката или пак сакате на некаков начин да се дистанцирате од некои тенденции што ги забележувате во СДСМ? Со оглед дека веќе сте четврта, петта година на власт. Четврта. Мислам дека на 1 јуни ќе ги заокружиме 4 години. И... факт е дека понекогаш изгледаат како подолги, оти многу работи се случија, да. Но е втор мандат. Да, првиот беше пократок заради причини што не сакаме обично да ги дискутираме. Јас навистина сметам дека кога сум се нафаќала на работа, многу малку сум зборувала за функцијата, многу сум зборувала за работата што треба да ја сработиме. Јас кога ќе погледнам назад во претходните СДСМовски 8 години, можам да видам дека сум имала две големи цели и тие две цели сме ги завршила. Првата цел изгледаше најневеројатна, а тоа е дека по природен и релативно ненасилен на крајот за жал, значи по демократски пат, низ демократска процедура, ќе го срушиме режимот. И ние тоа успеавме да го направиме во нашиот прв мандат како тим, како тандемеве, тоа често го користевме на последните избори. Во вториот мандат, целта ми беше оваа држава заедно да ја поставиме на некаква стратегиска шина. И во нашите глави символот беше членството во НАТО. И кога ќе видите дека тие две цели, добро, членството во ЕУ не можеше, јас не сум ветила, ниту пак мислам дека било кој од моите колеги ќе ветел дека... Сега не зборите ветувавте од 2024-та, дека ќе станеме членка за ЕФ, така викаш? Не, јас ви велам, во 2017-та, кога дојдовме на власт, никој од нас не ветил дека во рокот мандатот ќе станеме членка на ЕУ. Затоа што тоа е невозможно. И затоа што за 4 години, практично, тој процес и да го почнете, нема да стигнете да го завршите. Меѓутоа, членството во НАТО рековме дека е реално и тоа го сработивме. Добре. Јас верувам во тоа да се нафатиш на работа. Значи, мислите, и да ја завршиш својата работа. Завршена ваша во овој дел кој што се однесува на СДСМ, на вистина, на политичките процеси кои стоеа зад тие две цели, ние можеме да кажеме дека сме од две стратегиски цели, двете успешно завршени. Победа над режим, членство во НАТО. И ретко кога, јас ви велам дека ако постои една привилегија во политиката, тоа е таа. Чувството дека учествувате во нешто што е многу поголемо од вас поединечно, од вашата кариера. Далеко тоа дека Македонија сме средили како држава. Апсолутно, но сакам да ви кажам дека кога учествувате, тоа е сатисфакцијата. Јас барем сакам да гледам дека... сакам да ви прашам зошто сега одлучивте да ставите крај на тоа. Тоа ми е прашањето. Затоа што... Мислите дека немате веќе што да дадете? Уморни сте? Јас сметам дека во Министерството за одбрана ние се уште имаме предизвици од типот на военото интегрирање во НАТО, целосното опремување и, како да кажам, поминување на сите НАТО тестови. Меѓутоа, политичката задача која можев, требаше, се очекуваше да ја завршам во СДСМ, јас мислам дека е заокружена и завршена. Тоа не значи дека било кој политички проект и било која, како да кажам, партија треба да се врзе со еден мандат или со една личност. Ама има луѓе кои продолжуваат и ќе продолжат. Проект со Заев и се за тоа е малку... Не можеме да кажеме дека е туку така обична одлука сега. Не... Се Заев е те побара не... реизбор, доби да. Со акламација, нели? На непосредни избори со еден кандидат до душа, ама пак беа непосредни избори. Јас еве, можам со вас облог да ставиме. Да беше обратен конгресот. И на конгресот после изборот директен на Заев да ме избереа мене како заменик. Главната дискусија која ќе имавме на нашето интервју ќе биде како ќе аменувате партијата, двајцата бевте, двајцата исти останавте. Ме разбирате? Така, како беше, и да го, како и секогаш можеме да ги гледаме работите низ призмата на може би имале добри намери, а може да ја гледате и низ призмата имала лоша намера.
Ја сакам да ве уверам и да кажам дека затоа можам за овие теми многу лесно да разговарам. А во овој момент јас мислев дека за ангажманот во СДСМ треба да кажам точка. Добро. И мислам дека е тоа многу здраво и неопходно. Дали здраво мислите дека Сања Лукаревска ќе биде достојна замена за вас и што очекувате од новото раководство? Вие упативте на честитка на Facebook веднаш по конгресот, но таму и кажавте да зборуваат за да не бидат замолчени. А кој би ги замолчил? На кого мислите? Прво на првото прашање, јас не мислам дека некој треба мене да ме заменува. Ме разбирате? Да ме наследи. Функцијата е дефинирана во нашиот статут и секој треба да ја врши на свој начин. Значи, не се бара, да, малку е хендикеп заради тоа што јас бев прв пат избрана на таа позиција. Но се едно е. Никој од нас не треба да влегува во чевлите или во... Така, беше како смислена за вас таа функција, бидејќи си имаше подпредседатели предходно, има и сега таа функција е некако во 2013, над подпредседатели. Да, во 2013 имавме тешка мисија како СДСМ и кога седнавме заедно со Заев, не седнавме и сакаме да бидеме председател едниот или другиот на СДСМ. Седнавме и рековме, СДСМ е во многу тешка ситуација. И најлесно е да си седиме дома и ништо да не правиме. И сватифме дека како и да се трудиме, ако не создадеме една, би рекла, тимска енергија, која треба да почнува од врвот, дека најверојатно ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да се игра со опозицијата, како што се обидуваше и успеваше да се игра до тогаш. И затоа го направивме, тоа не беше функција, тоа беше помалку и политика која што ја понудивме. На луѓе кои што двајца, кои што имаат различен бекграунд, кои што имаат различно искуство, кои што, ете, маж и жена, тоа беше само дополнителен елемент. Во тој момент тоа и не доминираше во дискусијата. Ама понудивме на јавноста различни аргументи зошто треба да имаат надеж и да очекуваат нешто подобро од СДСМ. И мислам дека и тоа е добар модел за партиите, затоа што граѓаните не сакаат ист тип на политичари. Значи, не велат ајде го, или ист тип на новинари. Не велат, јас сакам Гоце само да го гледам и никој друг. Сакаат различни групи на граѓани, ке се поистоветат, ке гледаат надеж. Јасно, да, но пак ќе речам, таа функција беше на некаков начин... Нова беше. Нова, така е. И беше ете, од овие причини, да, што ги наведавте, измислене прашање сега. И затоа не мислам дека воопшто, и мислам дека ќе биде некоректно. И кон Сања, да некој такви ги слушам и прашањата. Мислам дека не се тие соодветните прашања. Сања Лукаревска треба да биде добар заменик председател на СДСМ. На начин кој одговора на нејзиниот профил, на нејзиното искуство, на нејзиното знаење, на нејзиниот сенс. И како и предходно, кога сум била на некои други позиции, секогаш на тој што еве ме наследува, не ме заменува, не само што му посакувам добро, туку никогаш не дозволувам сенката на предходникот или мојата да му влијае во работата. Затоа што мислам дека сите ние имаме право на добар почеток, на чесен почеток и на не на очекувања. Не треба се да ја уништиме ниту со ниски, ниту со високи очекувања. Затоа што секоја од овие функции ја прави човекот, а не обратното. Добро. Што е за вториот дел? На кого мислевте со тоа да не ги замолчат? Кој може да ги замолчи? Може би дискусијата и ние што ја водевме на СДСМ конгресот, како да кажам, беше вовет и во тој коментар. Но генерално, мислам дека главниот тест за секоја демократска држава се демократските партии. Но не демократскиот типот кој како е избран. Тоа е, како да кажам, систем. Може да биде подобар, полош. Прашањето е дали во тимот, во партијата и во државата ќе говориме отворено или ќе молчиме организирано. Оваа држава падна на секој план во моментот кога луѓето престанаа да зборуваат. Во моментот кога новинарите почнаа да се плашат. И ние сето тоа го враќаме во нормално. Тоа гледате сега во СДСМ? Не го гледам во СДСМ, но... Бидејќи во тоа снимка она... што излезе, викате, таму сте уште поконкретни, за одредени прашања, СДСМ влегува во стара замка, а тоа е да се одмолчуваат проблемите наместо да се решават.
Во кои структури го гледате ова? Во нашите партии... И на што се дојде? Зошто да. Во партиите луѓето одбираат да молчат на место да зборуваат? Дали е тоа страф од некакви реперкусии? Молчаливите ќе ги прашате. Или... Јас не сум била таква. Добро, долги години сте во политиката, да. Сигурно ги анализирате. До ден денеска да. Не ми се јасни. Но имам едно образложение, може би не е точно. За жал, во сите партии, тоа сум го видела и во европски партии, но овдека на Балканот многу повеќе. Постојат така наречените политички кујни. Ги знаете и вие, ги коментираме. А сега само долги години византијска партија се ги каше. Тие политички кујни, јас се враќам назад и кај ВМРО тие што ги знам, една добра работа на својата партија не ја донеле. Но секогаш ги има. И тоа се обично луѓе кои нема да донесат вредност во партијата за тоа што ќе бидат на дуел или на интервју, па ќе бидат добри. Ние во јавноста ги викаме или полтрони, или луѓе од лични интереси што влегаат во политиката. Тие дефинитивно, многу луѓе можат да имаат личен интерес, но овие луѓе малку имаат по, како да кажам, активен ангажман. Тие луѓе нема да седнат и да ви пишуваат програма, нема да отидат со комшиите да разговараат, да ги прашаат што им треба во улицата, па да помогнат локалната власт да биде подобра. Ништо од овие типични партиски работи, кои јас многу ги ценам. Тоа е нашата задача во партиите. Тоа се проблемите за кои се шушка? Вие има проблеми за кои се шушка? Не, овие, не, за тие проблеми овие луѓе не ни шушкаат. Но тие политички кујни служат да направат тема која не постои, за да потоа се пласираат како бранители на партијата. И сега, например, кога зборуваме во рамки на партијата, ја ова го почитувам и во партијата, ова го почитувам и во моето министерство. Значи, и во тим во кој учествувам, и во тим кој го предводам, јас барам лојалност кон тимот. И давам лојалност кон тимот. И таа лојалност, знаете како ја дефинирам? Првата задача на лојален член на мојот тим е да ми ја каже вистината. Ако боли, уште поврзо да ми ја каже. А во партиите веднаш ги дистанцирате? Не, тогаш никој не дистанцира. Јас сум, например... Софија Куновска се жалеше дека уште до ден денешен вика никој не ми објаснува зашто ме дистанцира, а претходно вика ме фале ја дека сум многу активна, дека не знам, јас... Има и други примери, да. Значи, јас сум човек, еве, ќе зборувате и со колеги, и во СДСМ, не сум молчала. И не гледам дека сум била дистанцирана. Да не прекосите и вие. Не. Да не ви забележа, јас зборувам, го зборувам тоа што го мислам. Исто како што го очекувам тие што работат со мене, прво да ми го кажат тоа што боли. И само така партиите се подобри. Гледате ли во политичките... ново раководство луѓе што ќе зборуваат гласно и што гласно би ги критикувале, например, политиките? Тоа апсолутно никој не може да го предвиди пред луѓето да седнат там. И јас на сите нив им давам поддршка, бидејќи тука има многу луѓе со животно и професионално искуство. Не, зашто коментарите јавноста беа дека како вие се публикувате, практично не остана никој со голем политички габарит во сегашното раководство на СДСМ, кој ќе направи некаков баланс и противтежа во партијата, дури опозицијата обвинува дека стана султан партија веќе. Ние имавме конгрес. Вие сте долго реков во партијата, на времето имаше Ѓорѓи Спасов, Илинка Митрова, значи луѓе што има наистина капацитет и интегритет. Да, јас сум учела во партија на долги дебати, во време кога СДСМ бил прилично силна власт, и на локално и на централно ниво. Сега сите одлуки ги гласате со... И се сеќавам, не било, никогаш не било прашањето како ги носите, дали со мнозинство или со малцинство. Клучното не е кој ќе го има мнозинството во партијата. Ама едногласно веќе како... Клучно е да има дебата. Ја затоа не реков гласајте вака или онака. На крај, во политиката, не само во партиите, не може секогаш да бидете во право. Значи, ќе окажете мислењето, ако видите дека мнозинството има поинаков став, тогаш треба да го браните дали се толерира, заедничкиот став. Дали сега само има демократски капацитет да ги слуша тие гласови, зашто велам, се жалат дека се дистанцира. И градоначалникот на Куманово исто се жалеше дека е дистанциран. Дали има демократски капацитет сега само вела дека тој статут што вие го донесовте со Заев, дека од тогаш фактички почнале проблемите, дека претходно партијата била многу подемократска него сега, што е? Знаете, треба да се гледа назад, ама не треба да се биде селективен. Се сеќавам и на други конгреси со стар статут, каде многу критики нема вчуено. Повеќе е климата важна, отколку статутарните правила.
И затоа мојот совет, мојата сугестија е дека за сите теми кои болат мора да се дискутира. А дека задачата на тие кои што се во првиот круг е најголема. Не, кога зборувам, мислам дека ова треба на поинаков начин да се направи, или мислам дека овде може да имаме проблем. Тоа не е заради тоа што јас сакам да има проблем, туку затоа што знам дека тој проблем мора да се реши. Да, особено политичките кујни, на власт, тоа треба да го прави сега. Е, политичките кујни се тие кои што ќе кажат, Радмила, види, кажа дека тоа може да биде проблем, изля го посакува проблемот. Јас со политичките кујни никогаш не сум имала време кое го губам. И сум им рекла, дури и на луѓе кои доаѓале во моја канцеларија да ми раскажат што, како. Времето ми е скапо да го трошам на тие работи. Но политичките кујни можат особено да се одразат на партии кога смена власт. Дали значи дека сега сада само се многу активни тие? Не, тие секогаш се на резервна клупа и чекаат да имаат поголем простор. И јас мислам дека прва задача на СДСМ е повторно да не им дава простор да доминираат. И само така оваа држава не може да биде демократска ако партиите не создаваат демократска клима. Ние знаеме што наследивме во 2017. Општество, политички сектор кој практично заборави како е да дебатираш на нормален начин. Или си непријател, или уопште не смееш да зуцнеш. Ние тоа го променивме. И оваа држава. Да, за тоа се луѓето многу плашени да не се вратат некои тенденции, за тоа се загриженостите за тоа дека можеби во СДСМ има некои такви тенденции. Јас мислам дека тоа време ние прво како граѓани никогаш нема да дозволиме да се врати. Не може Заев да стане Груевски никогаш? Не. Ние сме имале многу предизвици како држава. Мислам дека сите ние како политичари сме имале тестови на карактер. Разликата помеѓу демократските и автократските општества не е во тоа дека демократскиве немаат грешки или дека немаат проблеми. Се прави проблем. Да, но меѓуто, се разговара за некој одговорност. Да, видете што се случува еве и во последниве месеци. Има ситуации каде што јавноста започнува критика кон нас, кон владата. И што е разликата? Ние не викаме кјути, не викаме не смееш да го поставиш прашањето. Ние ги корегираме нашите грешки, па и политички. До последно, пример. Дури знаете, не поднесе обвинителството истрага, дури не го апси. Ама знаете која е разликата? А има медиумите цел месец. До 2017 година никој не можеше, ние ги имавме сите документи во собрание, ги зборувавме документите за неколку клучни играчи на Гоевски. Да, ама поинтата беше да се смени тоа. Не. Ама да не заборавиме како беше. Не, никако не треба да се заборави, да, но значи, тоа не треба да биде оправдание за да се повторува грешка. Тие во тек на цела ВМРовска власт не видоа покана од обвинител. Немаше истражно дејство. Ние сега имаме за прв пат ситуација во која луѓе избрани од владата, влијателни во владата, блиски до СДСМ, се под истрага или во притвор. Да, но политички обранете дека до последен момент, како никој не забележил дека човеков ептен за цапол, барем според ова што обвинителство го кажува. Јас би сакала нашата кажа, партија... Мизерно е сад хонорари му давал на соработникот и си ги делеле. Мислам, многу е, тоа нека го анализира и нека ни информира обвинителство. И јас, искрена да бидам, би сакала СДСМ да беше неколку чекори пред еден дел од јавноста или од колегите. Знаете зошто? Заради тоа што стварно секогаш мислам дека треба бидеме подобри. И не сакам да се споредуваме со ВМРО-ДПМНЕ, затоа што е неспоредливо. Во времето на ВМРО-ДПМНЕ, вие сега секој нема документ од владата кој не можете да го добиете, да го обезбедите, да го објавите, да го анализирате. Па ние не можевме во 11 години да добиеме информација еден лав колку кошта. А каму ли за други посуптилни нешта? Значи, напредокот е многу видлив. Јас сум човек кој вика, очекува веројатно повеќе, да, и се разочарани во тој дом. Јас мислам дека најголемиот дел од луѓето кои се бореа за промени сакаат побрзо да се случуваат. Но се свесни колку беше различно. Слободата не можеме да ја вака да ја фатиме. Факт. И слободата не носи по автоматизам ниту правна држава, ниту правда. Ама без слобода не можеме ни да замислиме правда. А пред 4 години обезбедивме слобода. Велите, најлошо е да ако луѓето почнат да мислат дека сте исти,
Така не е. Сакате така да мислат луѓето, така. А како да мислат кога заедно носите закон за легализација на дивоградби, например, или кога сега, не знам, Валентина Божиновска и Срѓан Керин ги ставате таму да го советуваат министерот? Тоа второто не беше владина одлука и не сакам да ја бранам, да бранам одлука која јас мислам дека е неоправдана. Но не е владина одлука. Не заради тоа што мислам дека треба да сме обкружени само со луѓе кои политички се блиски до нас. Верувам во тоа дека за стратешки развој на оваа држава ние мора да обезбедиме пристоен разговор и доверба помеѓу клучните политички фактори, вклучително и ВМРО-ДПМНЕ. И јас и ден денеска тврдам дека и во ВМРО-ДПМНЕ има луѓе кои што имаат искуство во надворешна политика. Не е спорно тоа, Тамара, ако што, да. Ако што не го имаат овој балст. Како така лесно се договоривте, например, за тоа да се амнестираат тие што направиле кривични дела со дивоградби? Околу тоа немавме. Тоа? Да, зашто го прифативте? Околу тоа немавме дискусија, бидејќи таа дебата, односно тој предлог дојде во собранието. И околу прашањето на дивоградби, јас мислам дека сегашната дебата во владата е тоа што покажува дека сме различни. Се врати законот, ние во владата имавме различни мислења и предходно, но сега, откако се видоа и различните ставови и различните аргументи, јас сум убедена дека можеме да имаме подобро решение. Во Македонија има проблем со, да кажам, дивоградби кои што не биле вина на граѓаните. Не се донесени, не биле донесени урбанистички планови, неплански се работело. Национални паркови, да. За викендици, за такви работи. Но мислам дека многу луѓе се трудеат да се скријат, да си ги скријат тие интереси за легализација зад едно вакво глобално решавање. И мислам дека овој сега, оваа одлука на нашата влада да седнеме, да разговараме и да ги преиспитаме овие политики е добра. И таа го покажува она што прво го кажав. Демократските влади не се имуни на грешки, ама се поправаат. Добро. Ова повлекувањето ваше од партиската функција нема на никаков начин да влие на вашата позиција во владата министерска? Ќе ми даде малку повеќе време да се фокусирам на тие прашања. Во целост стоите се уште за сите политики на Заев, на СДСМ и на владата? Или гледате некои работи и тенденции од кои сакате на некаков начин да се дистанцирате? Нашата политика е многу јасна и таа го помина тестот на два изборни циклуса. Особено овој вториот, каде што после три годишен мандат ние излеговме со старо-нова програма, повеќе со нови елементи, и таа нова политика, таа помина кај граѓаните, доби потврда и ние врз база на тоа денеска сме во владата. И јас апсолутно стојам заради тоа што се уште има политики на кои што треба да сработиме повеќе. И ми е драго што тие работи не ги заборавивме. Во предходниот мандат, по прв пат во историјата на сега Северна Македонија, ние успеавме да покажеме дека социјалдемократските идеи можат да се спроведат во пракса. Не дочекаа на нош на почеток. Ние зборувавме за поголема минимална плата. Имаш и прогресивен данок, па и тоа. Затоа сакам да ја направам. Да. Затоа сега има одам пак некои идеи за да има поголеми даноци. Треба сивата економија да се сузбие, потоа даноци видете, да се покачува. Знаете како, не може се одеднаш. Не може се одеднаш, ама од негде мораше да се почне. Ние покажавме дека со зголемување на минималната плата, со зголемување на просечната плата, еве и сега е зголемена во поглед на март минатата година за дополнителни 2000 денари е зголемена во услови на ковид. Со зголемување на платите не ја загрозуваме економијата. Јас од првата дебата што сме имале во собрание со ВМРО бев нападната дека со зголемување на платите или со воведување на минималната плата дека ќе се упропасти економијата и луѓето ќе останат без работа. И сега како опозиција ВМРО-ДПМНЕ така не критикуваш. Ја зголемувате минималната плата, луѓе ќе останат дома. Се покажа дека таа социјалдемократска политика на пораст на платите ја помага, а не ја крши економијата. Поддршката кон социјално загрозените три пати се зголеми. И тоа не го скрши буџетот. Напротив, им дава шанса на тие семејства да излезат од сиромаштво. Добро, немаме време за за овој дел каде што се согласувам со вас, допрва треба да сработиме. Жал ми е,
што во првиот мандат не успеавме да го избуткаме барем почетокот на системот за прогресивно оданочување. Денеска вице-премиерот за економски прашања кажа дека владата останува посветена на систем кој ќе се осмисли, кој нема да дозволи дискриминација. Тука само сте во право. Испаѓа дека тие што се пријавуваат, тие што работат најзаконски, тие двојно. Да ги... да. И тоа мислам дека треба да го решиме како проблем. А имаме 40% сива економија. Но прогресивното оданочување е систем на секоја држава на која сакаме да личиме. Значи, кога ќе погледнете, ќе видите, ќе ги кажувате сите држави какви што сакаме да бидеме, сите тие имаат поголемо или помало ниво на прогресивно оданочување. Добро, имаат многу побогати луѓе што можат да плаќаат и поголеми даноци. Ние сме генерално сиромашна земја. Ама, многу ако тоа дебата, е оправдување да останеме на дното, ќе го изгубиме времето. Имаме уште 5 минути до рекламите. Главното ветување беше, реков ЕУ, дека ќе почнеме преговори, ако нема време за членство, но се уште не ги почнавме. Прво поради Франција, сега поради Бугарија. Денеска беа во Скопје Вархеј и Силва. Дали имате информации што донесоа, што е на маса и дали е прифатливо за нас? Заев рече дека е добра основа, но од Бугарија нема некои позитивни сигнали. Денеска, еве ќе кажам, има две добри вести, но добрите две вести не се доволни за да пресечеме што ќе биде во следните чекори. Мислам дека главната добра вест е тоа што ЕУ покажа засилен, видлив и конкретен ангажман. Ако од нешто се плашам, тоа е сите да се навикнат на статус кво. И во ЕУ, бидејќи имате така, голем декември, број на прашања, да. Голем број на прашања кои што ги мачат и нив. Дури Милановиќ е, вика, најлесно е на Македонија да се шутира. Да, така е. Најлесно е да го паркирате проблемот на некоја трака и ништо не се случи. И покрај ниските очекувања, знаете, гледав јас неколку дебати кај нас, тезата беше португалците се далеко од Балканот, никогаш немале некој особен фокус и не треба да очекуваме чудо. Се испостави дека биле многу фокусирани. Прашање дали ќе успеат. Знаете како, во Европа решенија на големите ни на малите теми никогаш не се случуваат на прва. Мислам дека Кисинџер во анализата на Европа, не само на Европската унија, има кажано дека тоа е континент кој сите проблеми низ целата историја му е со балансирање на разликите. И ова е еден типичен случај. Имате огромно мнозинство, минус 1 ЕУ, која вели треба да се почнат преговори, и од друга страна Бугарија да една која вели нема механизам ЕУ, некако ги натера. Нема да... механизам и нема одлуки да ги натера. За кој Бугарија треба да обезбеди консензус во Европската унија. Е сега, тука е дел од играта. Мислам дека втората добра вест беше што она што излезе во јавност, јас еве ќе кажам како некој кој не работи во тоа портфолио, не сум го видела предлогот, но читам тоа што беше објавено непосредно пред нашата емисија и во дел во македонските медиуми, но повеќе во Бугарија. Очигледно во Бугарија не се многу среќни од предлогот. И затоа мислам дека го пуштија во јавност, малку да му ги сосечат нозете. Но она што покажува е дека ЕУ останува доследна и со тој предлог на принципот дека идентитетските прашања не им е место во преговарачката рамка и во процесот на преговори. И мислам дека е тоа принцип кој треба да не радува. Работите не се завршени, далеку се од завршени. Но јас кога вака ќе го гледам прашањето малку друг аспект, Бугарија е заинтересирана од многу ЕУ одлуки. За нив 28 милиарди, ако не се лажам, очекуваат од фондовите за поддршка на економијата. Само во Бугарија. Речи се исто толку и Хрватска. Заинтересирана е за некои одлуки кои што не изиодат во полза. Не мислам дека работите можат директно да механизам. Се поврзат. Да, ама има тоа механизам. Не е механизам. Тоа е се еден мек процес на малку долги, некогаш неизвестни, тешки преговори, во кои ние не смееме да бидеме наблюдувач. Тогу треба да бидеме активни. Добро, на крајот сме опозицијата, да влијаеме. Дека ова е само алиби, дека суштинскиот проблем е што Македонија е корумпирана земја, 111-то место на Транспаренси. Тоа е главната причина поради која ние се уште не почнуваме преговори, нема никогаш да станеме членка на Европска унија со Заев и со ова влада. Дали вие чувствувате некаква одговорност како влада е на пример за тоа? Не можам јас да чувствувам одговорност за тоа што ВМРО-ДПМНЕ е лаже. А ова кога го кажале и кога го кажуваат, можам да го квалификувам само како лага.
и знаат дека тоа не е точно. Значи, проценката на заслуженоста од наша страна на почеток на преговори се знае каде и кога се прави. Се прави од страна на Европска комисија и се усогласува меѓу сите земји членки. И не постои земја членка која што рече дека проблемот е на друго место. Бугарија јасно го дефинираше проблемот. Дури и Бугарија, која по ова прашање е осамена, таа не наоѓа друго оправдување. Бугарија вели, не, ние сакаме овој проблем да се реши со нас, па потоа да почнете преговори. Е, ако Бугарија е изолирана од останативе, ВМРО-ДПМН е уште 10 километри подалеку од вистината. Ние сме држава која се уште има многу проблеми. За жал. Сите сакаме брзо да ги решаваме. Ама, ова е држава која во сите европски главни градови и во Брисел се смета за репер дека работите можат брзо... Што можеш не, друго да не зборувам. Да. Го тргам на страна политичкиот дел. Зборувам за, техничкиот дел. Еве, сега ќе ви кажам пример. Што поголема жртва можеш да направи држава? Не зборувам за жртвите. Да. Сега вие ме прашавте дали ние еве, домашната задача сме си ја завршила. Нашата домашна задача е завршена. Во многу од поглавијата сме дефинирани како понапред дури од Црна Гора или Србија, во зависност од темата. Да, Бугарија и Романија беа примени без никакви критериуми, но... Погледнете темата транспарентност. Ке видите дека е, ке ви кажам, во одбрана. Во одбрана, според Transparency истиот International, сме подобри од 4 постоечки земји членки на ЕУ. Да, го видов тоа, ги видов и некои документи, ќе разговараме за нив по рекламите. Отпочитувани останете со нас, наша гостинка Радмила Шекеринска, ќе зборуваме и за блокираниот закон за служба во Арама. Останете на канал 5, се враќаме за брзо.